Се уште рано да се пресмета целата штета предизвикана од коронавирусот која влијаеше врз туризмот и угостителските објекти, бидејќи овој сектор се уште се соочува со пандемијата, вели Хашим Хасани, собственик на хотел на Попова Шапка. До сега, како што вели, штетата е доста голема. Објаснува дека во февруари неговиот хотел бил преполн со туристи, но потоа морале да го затворат поради ширењето на вирусот. Домет јан т млаја, еве се уште вештир логаритен те дит домет на кот ќе јеме енден на пандемија, домет домет важдојн, еве ног мон ќе јеме ня цифр профундимтаре. По доми те не уште паси на дјети на сезон, дон меси мој шкурт, не кешим мотелин тамбушур, што ќе пар ни хер ем шелем, што кеми ветам дисмене мој шкурт, еве мој марс, кеми на баз логариве ќе кеми танулуа резервимет, еве уште дикон те 4000 евро, ветам ато мој. Државниот секретар за туризам Шовкет Хазири рече дека поради пандемијата нема да има добивки, но сепак како што увери, ќе ја спасат туристичката сезона. Не до таа шпитуем сезонот на туристике, дометам профитиме нук до ткесе. Еди нјандр штилат кресоре на сина Европ, регион еде Мадјор, ошт труем вендете пунос, таке се рекуперуими осе шпатими и та артурове, еден димеса е ламис со вепримтарис, да ме тоа на дармариве тоа гледате не сме. За финансискиот пакет за помош на хотелите за април, мај и јуни, аплицирале 256 хотели во земјава, извести директорот на Агенцијата за промоција на туризмот, Лјупшо Јаневски. Првите и основни мерки од COVID-1 програмата беа 14.500 денари за платата во туристичките агенции, туристичкиот сектор, угостителството и во транспортот. Колку муѓе беа офатени со таа мерка? Отприлика целиот сектор тежи 39.000 вработени, или индиректно, кога гледаме во текот на сезоната, нешто повеќе од 50.000 луѓе. Соговорниците во синокешното издание на EU Клик беа едногласни дека пандемијата го погоди најчувствителниот сектор на секоја земја во светот, а тоа е туризмот.